имаме и план и стратегија и многу скоро, во многу бргу време, мнозинството во парламентот ќе преземе обврската и одговорноста и за избор на председател на Собранија и за избор на новата реформска влада и сметаме дека тоа е добро и за граѓаните, сметаме дека ја имаме таа обврска како мнозинство и на граѓаните, над 700.000 граѓани кои што ни ја дале довербата и над 67 мандати кои што се во Собранијето, ние како мнозинство имаме право, но и обврска тоа да го направиме и да избереме председател на Собранија и нова реформска и демократска влада која што ќе работи единствено во интерес на граѓаните и она што можем да го кажам е дека тоа многу наскоро ќе го направиме.